Време е за знамења. Денес игра Македонија. Македонија стартува со надпреварите на светското првенство во ракомет. 20 часот и 30 минути. Сите пред телевизија. Македонија, Норвешка. Се знае кој е кој. Норвешка е апсолутен фаворит. Ќе биде чудо ако скандинавците не победат. Но Кирил Азаров и неговите дечки неуваат борба за секоја топка. Нека има борба, нека се игра со срце и нека се гине на терен. Чуда се случуваат, нели? Норвешка оди на медал. Има страшно силна репрезентација. Ќе биде тешко за Кирил Азаров и младите момци. Ама поддршката од трибините ќе биде загарантирана. Поздрав до сите што се во Полска. Ние што не сме таму, ќе урламе пред малите екрани. Спремајте мезе, пиво и знамиња. Одиме јако!